Вечерва во 18:40. Сакам да плачам на цел глас, Бурчо. Види ти. Синко, види, ниту Дујгу, ниту Бурчо не може да ве спаси од овој сиромашен живот. Зошто, Серкан, зошто сега кажа вака? Зошто ли? Затоа што и тие, како и ние, се без пет пари. Ах, Мелике! Фала му на Бога, најпосле керка ми најде богат маш. Фала ти, Боже! Јас мислам ти да се сконцентрираш на вистинската богаташка Стрина Есра. И што ќе биде ако и дадеш лекција на Дујго? Без пари си ромашен. Уживајте во новата епизода од романтичната комедија. Татко е на Дујго. Вели, вели, Оглу, колку што имаме чита на повесниците. Тој ги почитува обичаите и традицијата. Сакам да кажам, зарем не би требало Алп да земе чоколадо и цвеки и Дујгу да запроси од незиното семејство? Лажговци, вечерва во 18:40.